И имате во програмата Управување со отпад, акција за чистење на градот, Генералка Викенд. Дали е возможно во овој Генералка Викенд да дополниме пошумување на делот на околината на Општина Битола? Мислам, јас го спомнав и кога бевме за подготвување на тој леап, дека е потребно, бидејќи со пожарите кои што ги опатија деценија уназад години, околината на Битола, ја прашав директорката на комунарец, вика, не е во наша надлежност, па сега, ова е пошто е животна средина и се однесува на нас, дали можеме покрај ова генералка на чистење на диви депонии, пошто дивата депонија, ако е дива, ќе се создаде и ваму и таму, ама да создаиме нешто што ќе траи во генерации и согласно целите кои ќе ги имате наведено, да може има уште еден генералка викенд или како сакате, ден на дрвото во кој ќе се включат основци, средношколци, сите така натаму, ќе одредиме локации, нека бидат микро за почеток, не знам, Баден Балари таму каде што беше пожарено, па натаму бил бил камен, и на некој начин ќе имплицираме како Општина Битола со одреден број на финансиски средства за нормално за расади, со кои што тие по 5, 6, 7 години ќе бидат заштита на животната средина на Битола и ќе дадат резултат. Во делот на пошумувањето, значи секогаш бидејќи ова се работи за предлог програма за животна средина, секогаш можеме да вградиме како предлози ваши. Она што сакам да ви го кажам јас дека претходно одделението за животна средина, односно за урбанистичко планирање, аплицираше на проект Clean Air на Европска Унија и освен со енергетска ефикасност за одредени училишта, аплицираше и со пошумување и зелени појаси и чекаме сега одговор во тој дел, така да можеме да го вградиме во животната средина во програмата и исто кога ќе добиеме средства на јавниот повик, доколку сме избрани, бидејќи се 4 пилот општини, нормално дека тоа понатаму со нивна помош и финанси ќе се направи во комуникација со комуналец беа овие зелени појаси. Можете да дојдете во одделението, ќе ви ги дам и во кои потези беа направени тие зелени појаси, како предлог.